Што е работава сега? Што е, ајде. Види, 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 што е ова? Не лошо. И најнова епизода на Return Duo. Наши денешни гости, Дупар. Која си тие двајца што си сега? Еве ти го човек. Кај си, царе? Си царе? Добар ли си? Добар, добар си. Правите? Има нешто? Ништо бе, да ве видаме. А, да. Да не садат цигара некој. Не бе. Не, фала шо. Пари да не ви треба. А колку имаш? Е, бе, земете што држи. Да, снајмал. Ајде. Добро, а? Шо не викна, брат? Дај, ајде, брзаме, шо е работа? Ве викнав да ви помогнам. Ќе ти кажам искрено. Добро, ајде. Сакам да ви помогнам. Како да ни помогнеш? Како да ви помогнам, бе? Како да ви помогнам? Значи, да дојдам кај вас у бенд. А че, не си ти глумец, брат? Па и ти си облечен у зелено, па шо има, бе? И тоа шо викаш? Шо има врска, бе, брат? Знаеш да свириш? Да, бе, знам, значи, вака. Ај, шо тропаш, бубањ? Да, бе, еве ти гледај. Ај. Па, прати се. Ба, да, за, да, жа, та, ту. А што кажа, джиго, да, бе, тебе, јо. Што збориш, бе? Су, а што като ба? Па да? Ку, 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 а што ти па, бе? О, о. И на крај ги фрла вакво палиците, ама немам резервни. Добро, ајде, ќе се видиме пак, шо ќе правиме муавет. Ама не, јас Шо добро сега, не знам, ај. Ај, бе. Абе, слушајте уште еднаш. Што е ова? Аштон Качер. Пишете те. Борис! Аштон Качер. Бог да. Иле! Абе, плюс дедо ми се презиваше Бараков, бе, ало! Абе, тој е глумец. Не, гајле! Ти да му факшуј! Колку години се познават? Па веќе 10 има сигурно. Така е, толку. Така да. нешто. Горе-долу, од пред средно валјда. Две теории има, уствари. Ама Ајде. ја мислам дека сме се запознале покасно, он мисли дека Се порано. верува дека. Да, не знам, не, он мисли дека сме се запознали у Лептокарија, порано, као мали, у прединсомнија или кај. Да, осмо одделение. Да, а ја мислам дека беше многу покасно, уствари, пред да почнем у средно. Мислам, не ми ни текнува дека сум го запознал. Кој беше иницијатор за бенд? Па мислам дека заедничка идеја беше, веројатно. Претпоставам, да, не се ни сеќавам, имам заборавено. Мислам, сакавме и двајцата да имаме бенд. Кој е тој што е поактивен, да речеме, во музиката, кој е према менаџмент? Логистика и менаџмент дефинитивно Борис. Музиката исто така, он е иницијатор, па јас сум одговарач. Он ме прашува, ја му одговарам, така функционира. Он ми е yes man или no man. Ама да. Колку често доаѓате до заеднички или до различни решенија? А мислам дека во животот поише се слагаме него во музиката. Да, дефинитивно, да. Мислам, не само вкус, туку и што како треба да биде, нели, во наводници. Иначе во животот сме тука негде. Колку и да изгледаме различно. Борис? Да, па и ја мислам исто. Тоа мислам дека ја прави добра музиката, што спојуваме две различни ствари. Тоа, кажи ми најдобрата позитивна страна на Иле. Многу е принципиелен. Знае што сака, знае што не сака и е многу е конкретен и фер. А, не е една, поише. Не знам, некако многу е поорганизиран од мене. Барем така го гледам ја, тоа ми се свиѓа кај луѓе. Кога е некој фер, кога ме сака, као човек, кога можам да видам таа љубов. Страна што те нервира кај А, што знае да се успие кога не треба. Сега е порано, више не. Порано, готово, нема веза. Сега порасно. Сега е врлина. Сега е врлина. Не знам, некогаш ме нервира кога ми кажува некој што мисли стварно, сакам сам да откријам. Он ми кажува одма кога нешто мисли. Доколку не би биле и двајцата музичари, не би биле дел од Дупер. Дупер е као нус појава на другарство, не е првата организациска форма, нели, на нашето дружење. Али да, мислам дека да, сега не знам во што точно, ама сигурно ќе се снајдеме, мислам. Да, ја мислам дека. Особено у креативна работа, нешто може и да цртам, и гранчарство може, и би правеле ќупови, мислам, тоа може. Ќупови. Со колку време би опстоил Дупер? Ќе видиме. Па, се надевам дур сме живи. До 40 се договоривме дека ќе тераме, а за после. Последна пауза, така. Со кој од македонските бендови би сакале да соработувате? Ја сакав со Плуто, со Два Бона сакам, со Нокаут сакам. Од досегашното искуство ми е прекомплицирано, искрено доволно ми е со Борис да соработувам. Посебно бендови, бендови се повеќе луѓе, сите имаат своја замисла како што треба да биде и некогаш се комплицира непотребно работата, а музикава треба да биде нешто што е едноставно. Кратко брзо прашање. Луфтанза или Занаду? Па Луфтанза како концепт, а музиката поише ми се свиѓа на Занаду. Фанг Шуј или Нокаут? Фанг Шуј. Борис и Илчо, Дупер. Се гледаме наредна епизода. Чао. Дупер, ти текна. Чао. Дупер.